Политичката ситуација во Македонија. Може на некој ќе му се допадне, а на некој не. Сепак ситуацијата е тоа што политичарите се борат за народот само кога им треба гласови на избори и тогаш се борат кој повеќе гласа да добие. Додека обичните граѓани се борат со секојдневните проблеми. Некој ќе чека 25 евра социјално, а додека тие даваат 2500 евра за јадење по ресторани. Едните го променија името, а другите ги поддржаа со неправење ништо за државата и народот. Освен што и тие, што се од ден на ден се побогати. Крвава политика, пари да земе, а народ да страда. Насекаде сиромаштија, страдење и беда. Додека обичните граѓани се мислат како ќе опоминат месецот со пари, другите се мислат како да ги избројат нивните пари и капитал. Додека обичните граѓани мислат каде и како да заработат пари, другите мислат каде и како да ги трошат парите по луксузни одмори и туристички места во скапи ресторани. Додека обичните граѓани мислат како на своите деца да им обезбедат нормален живот, знаејќи каква е ситуацијата во Македонија, другите мислат каде и во која држава да ги пратат нивните деца да се школуваат и да уживаат во луксус и сите задоволства. Политиката и политичарите направија раздор во Македонија. Брат со брат, сестра со сестра, родители со деца да не се сакаат. Паметно ја искористија теоријата, растори па влади. Оти знаат каде има слога, има и Бога. И не може да владеат така лесно. Го растурија цел систем, држава и народ, што во наредните две децени не може да се врати во нормала. Се што може на секое поле да се уништи, уништи и дури повеќе. Затоа треба само освестување на народот, за да почнат нашите така наречени политичари, кои работат за туѓи интереси, да направат нешто корисно за државата и низините граѓани. Не е битно од која националност се или верска вероисповед, битно е обединување. Со обединувањето на граѓаните и политичарите ќе почнат да го работат тоа за што се платени. Оти ќе им зависи тогаш местото за функција која ќе држат. Затоа народе во Македонија, треба обединување на секое поле, друга држава немаме. Речи си половина од младината заминаа по светот за да се работат пари, за да може да ја прехранат фамилијата и да платат сметки. Некои од нив беа принудени, извадија и други пасоши на други држави, за само да можат да обстанат и преживеат како луѓе. Затоа треба да се обединиме сите и да ставиме крај на ваквите случувања, да го вратиме така достоинството на народот и државата, да бидеме сложни едни со други, така и ќе успееме како народ и држава. Кога има слога, има и Бога, затоа сите заедно можеме да го промениме начинот на владење на политичарите. Тие се борат само кој портал или телевизија ќе добијат на нивна страна. Тоа дека пред новинарите и камерите глумат дека се караат и дека очите ќе си ги извадат позади камерите, јадат, пијат и уживаат заедно како ништо да не било. Затоа со исклучок на поединци, никој друг не одговараше кривично или доди во затвор. Имаат договор меѓу себе. Додека си опозиција, зборувај што сакаш, а немој да правиш ништо. Оти утре кога ќе дојдеме ние и вие ќе правите исто. Ќе зборувате се, а ништо нема да правите. И нема да лежи никој во затвор со исклучок на поединци кои претерале повеќе од тоа што им било дозволено или им поминал рокот на употреба.